од агенцијата и центарот присуствуваа на обука во англиски од град Плимот, каде имаа можност да осознаат европски искуства, а воедно и да ги зголемат своите вештини и да ги подобрат јазичните компетенции, со цел откако ќе се вратат да ги применат во нивната работа. Денес пред присутните од различни сектори беа презентирани резултатите од проектот. Денес сме собрани тука да ги презентираме сите случувања во текот на оваа година, а посебно она што се случуваше во периодот, во тие две недели во Англија, и да се сумираат резултатите кои што се стекне со еден ваков голем проект. На денешната презентација имаме од најразлични сектори гости, започнувајќи од локалната самоуправа, потоа од гости, односно соработниците, и оние кои што беа присутни и оние кои што не беа присутни во Англија, а сепак се наши соработници кои се надевам во некоја наредна прилика би учествувале, значи самите вработени од агенцијата, потоа имаме надворешни гости, други наставници, односно се потрудивме од сите сектори да можеме да ги пренесеме нашите искуства да можат да се применат понатаму во Македонија секако. Новите методи кои седумте вработени во Агенцијата за преводи и посредување Филипем и од Центарот за странски јазици и неформално образование на возрастни Милевски кои ги стекнаа за време на мобилноста во Англија ќе почнат да ги применуваат од септември. Особено обуките, методите, тоа е затоа што ние сме приватно училиште, работата во мали групи, особено подесена по соодветни нивоа и по блиската соработка помеѓу наставникот и ученикот една од методите која што ќе биде применет, а секако во обуките ќе се обидеме оние кои што обуки кои што се веќе актуелни во Англија да можат да се применат во Македонија. Агенцијата за преводи и посредување Филипем, која постои повеќе од 11 години, е една од најстарите и водечки агенции во градот и околината. Со нивните преведувачки активности се покриени 28 јазици, а самото преведување како процес опфаќа заверени судски преводи на документи, заверени преводи на пишани текстови, преводи на сите стручни текстови од најразлични области, како и симултани и консекутивни преводи. Исто така, во рамките на компанијата работи и Центарот за странски јазици и неформално образование за возрастни Милевски, каде се организираат различни обуки за неискусни преведувачи за да им се помогне подобро и полесно да се справат со предизвиците со кои ќе се сретнат во иднина, обуки од областта на ИКТ, екологија, развивање на различни компетенции и така натаму. Агенцијата за преводи и посредување Филипем исто така е дел од најразлични проекти кои се директно вклучени во економскиот живот на општина Битола.